почитувани сограѓанки и сограѓани, добродојдовте на граѓанскиот собир Избери демократија. Уште една активност на Цивил Центар за слобода во рамките на истоимениот проект, каде што конечно ќе го соопштиме извештајот за состојбата на човековите права и слободи во Република Македонија. Ова е плод на работата на работните групи за човекови права во Скопје, Велес, Битола и Тетово. Работни групи кои се формираа во рамките на проектот и кои беа составени и се составени се уште од активисти, членови на Цивил Центар за слобода, но и на неколку други невладини организации кои делегираа своји представници во овие работни групи. Јас им благодарам за нивната волонтерска работа, за вредниот, за пожртвуваниот труд. Им благодарам најмногу на граѓанките и граѓаните кои беа доволно храбри, доволно искрени, отворени да дојдат и да ни ги раскажат своите проблеми со дискриминацијата и човековите права и слободи во Македонија. Работните групи за човекови права собраа 297 случаи на дискриминација и кршење на човековите права и слободи во цела Македонија, бидејќи овие работни групи ги покриваа сите општини, не само оние кои ги споменав од каде што делуваа. Се работи за тажна состојба во која граѓанките и граѓаните на Република Македонија секојдневно на различни основи се соочуваат со сериозни неправди, со сериозно кршење на нивните права и слободи, со сериозна дискриминација. Јас би сакал сега да ја сослушаме мојата колешка Снешка Илич, која ќе ви каже во многу кратки црти, значи извештајот е многу пообемен, можете да го најдете на нашата веб страница и секако моите колешки и колеги може да ви го поделат, го имаме и во CD-а и во испринтана форма, да слушнеме во кратки црти зашто се работи во овој извештај. Добар ден, јас сум Снешка Илич, дел од Тимот на Цивил, и сега ќе ви го прочитам извештајот за состојбата на човековите права и слободи во Република Македонија. Економски и социјални права, работни односи во приватни предпријатија и фабрики, кршење на човековите права по повеќе основи, пред се на работничките права, се регистрираат во текстилната индустрија во Штип, Тетово и Битола. Според пет извештаи кои опфаќаат 70 изјави за кршење на работните права, работното време не е регулирано, односно постојано се работи прекувремено, а често се работи за време на викендите и на повик, по потреба, без оглед на тоа дали веќе е одработена некоја смена или не. Личниот доход изнесува помеѓу 5 и 8 милијади денари месечно, вклучувајќи ги и средствата за хранарина и превоз. Работничките во текстилните фабрики работат во тешките услови за работа. Според сведочењата, тие немаат никакво грејење во зимските месеци, пробив има од сите страни, така што принудени се да ги покриваат отворите во зидовите со најлони. Работат со капи, зимски јакни и шалови, а седат на искривени и скршени столчиња. Како под отворено небо да работиме, се вели во една изјава. Контролорите во погоните постојано им викаат да работат повеќе и побрзо, така што мораат да остануваат прекувремено за да ги исполнат високите норми за производство. Работничките во текстилните фабрики се жалат на влошената здравствена состојба. Невработени. Статусот невработен, односно правото да се биде на листата на невработени во Агенцијата за вработување, повлекува и право на социјална и здравствена заштита. Забележани се 22 случаи на бришење на луѓе од евиденцијата на невработени во 6 општини. Во денешно време, дури и да бидеш невработен, е привилегија. Се вели во една изјава на лице кое го изгубило статусот на невработен поради доцнење да се пријави во Агенцијата за вработување. Никогаш не било полесно да се изгуби статусот невработен, се жалат нашите соговорници во повеќе општини.
Стечајни работници. Стечајните работници со кои членовите од работните групи за човекови права биле во контакт и од кои се земени изјави, се жалат дека новите мерки на владата за решавање на статусот на стечајните работници не ги опфаќаат сите. Во 35 случаеви кои ги бележат работната група за човекови права во Скопје, Велес, Куманово, Тетово и Битола и Охрид, стечајните работници никогаш не примиле или го губат правото на социјална помош по најразлични основи. Во 5 регистрирани случаи, тие го изгубиле правото на социјална помош, вклучувајќи го и податокот дека ако имаат и само еден месец работен стаж во последните неколку години. Вработени во администрација и јавни установи. Вработените во јавните установи сведочат за малтретирање и изживување на раководниот кадар врз вработените на различните забрани и казни кои не се соодветни или воопшто ги нема во законот или во правилниците, наметнувајќи на работни обврски несоодветни на позицијата на вработеното лице, не е вообичаени дисциплински мерки и правила, како на пример забрана за излегување надвор од установа за време на пауза. Чест е случајот и со злоупотреба на волонтирање и стажирање во јавните установи, продолжување на волонтерски стаж над 5 години, неплаќање и експлоатација. Социјална помош на лица со посебни потреби. Во два случаи во Битола и Велес на лица со посебни потреби кои со инвалидитет се стекнале на работно место, не им е доделена инвалидска пензија и биле прогласени за работно способни. Според три сведочења во различни општини, Центарот за социјални грижи има задача да наоѓа причини за намалување или укинување на социјалната помош за лица со посебни потреби. Најбанална причина, како доцнење или недостаток на некој документ, може да резултира во мерка укинување на социјална помош за оваа категорија на граѓанки и граѓани. Пречекорување на службените овластувања и полициска бруталност. Различни видови пречекорување на службените овластувања на припадниците на полицијата доаѓаат од 4 градови во Македонија, вклучувајќи го Скопје. Во 13 одделени случаи регистрирани од страна на работните групи за човекови права. Лицата од кои членовите на работните групи за човекови права земаат изјави под никакви услови не сакаат да ги откријат своите лични податоци од страв дека ќе бидат предмет на понатамошно малтретирање и одмазда. Во Кавадарци имаме сведоци на претепување на младо момче од страна на двајца полицајци на 11 февруари оваа година. Наспроти лелекот и молбите на момчето да престанат со тепањето, тие продолжиле со ударите за потоа да го приведат во службеното возило. Запирање и задржување, легитимирање, испрашување и претрес без објаснување е забележана во 6 изјави. Во 5 случаи се сведочи за полициски службеници во униформа или во цивилна облека кои се однесувале грубо кон лица кои ги сопреле и им упатиле навреди или закани. Постојат индиции за вообичаено физичко малтретирање, помалку на улиците, но далеку почесто во полициските станици, на оштетените граѓанки и граѓани не се осмелуваат да поднесат преставка или да тужат, а информациите за ваквите случаеви ги даваат со крајна резерва и со видлив страф да не бидат откриени. Истражни и затворски установи. Мерката притвор во Македонија, според повеќе извори, представува сурова и нехумана казна. Условите во притворското оделение во затворот во Шутово Ризари, како и во затворот во Идризово, се крајно деградирачки и нехумани. Храната, хигиената, здравствената помош и сместувањето се незамисливо лоши и под сите стандарди на кои државата е обврзана да се придржува. Самите услови во кои се наоѓаат притворените лица и затворениците представуваат тортура која надминува острината на која е да е казна пропишана со закон. Политички затвореници. Веќе неколку години во Македонија има политички затвореници. 30 лица се прогонувани, притворени или издржуваат казна затвор во процеси кои според цивил се очигледно политички мотивирани и представуваат санкционирање на луѓе кои се осмелиле да се спротистават на власта. Меѓу другите,
кои се постар датум и во кои има лица кои веќе издржуваат строги затворски казни, таков е случајот Шпион, во кој се осумничени 19 лица, вклучувајќи го новинарот Зоран Божиновски, случајот на Мирослав Шиповик, председувач на Обштина Центар, како и случајот на новинарот Томислав Кежаровски. Од наведените бројки, само тројца се барани од слобода, додека другите се во притвор, односно во домашен притвор. Дискриминацијата врз основа на политичка афилијација. Дискриминацијата врз основа на политичка афилијација или политички неопределени лица е забележана во 133 случаи во 20 општини во Македонија. Во голем дел од случаите се наведуваат партиските вработувања и отпуштување во текот на изборите, во текот на изборниот процес за време на локалните избори во 2013, а со наближувањето на изборите во 2014, овој притисок се чувствува уште позасилено. Забележани се 15 случаи на притисоци врз вработените во администрацијата, вклучувајќи го и наставниот кадар во основни и средни училишта во Скопје, Велес, Битола, Кавадарци, Кочани, Виница, Тетово и Охрид. Работните места во јавните установи и државните институции се условуваат со зачленување на владеачката партија. Од 4 изјави земени во Скопје, Тетово, Охрид и Велес се дознава дека вработените или кандидатите за вработување се условуваат да донесат изборни гласови од членови на нивните семејства или општеството. Работните групи за човекови права регистрираат 23 изјави за закани за отпуштање од работа поради политичка неподобност не само на вработените, туку и на нивните блиски, пријатели или членови од семејството. Забележани се 4 случаи на деградирање на вработени во администрацијата поради политичка неподобност, и тоа во Скопје, Кавадарци и Велес. Издвојуваме 2 примери за политичка мотивирана деградација. Во една јавна установа во Кавадарци, во која раководно лице одбива да вработи партиски кадар, пошто е деградирано на работна позиција курир во установата. Солидарност Виница ги одржува гробиштата во градот. Според една изјава, таму се прераспоредуваат на работа луѓето што се политичко неистомисленици во предпријатието. Врз основа на информациите кои доаѓаат во Цивил и работните групи за човекови права, останува констатацијата дека дискриминацијата врз основа на политичка афилијација го тежнува безмалку секој аспект на животот на луѓето. Забележани се и 12 случаи на притисоци и дискриминација врз граѓанките и граѓаните кои не членуваат во ниту една партија. Освен што се принудени да се зашлинуваат во политичка партија, граѓанките и граѓаните кои се обратија до Цивил се пожалија дека се ставени во ситуација да мораат да го зашлинуваат и целото семејство, роднините и пријателите. Благодарам.